Европа полека се врти кон Западниот Балкан и ја напушта монополската зависност која што имаше од кинеското производство. Периодот кој доаѓа ќе биде наша шанса и можност да се реализираме на пазарот на ЕУ. Ова е ставот на Регионалната стопанска комора од Прилеп, од каде велат дека и покрај пандемијата, 2020 прилепското стопанство ја поминало добро. Најголем дел од компаниите имале раст или биле пак на ниво како лани. Сега требало подготвено да се дочекаат предизвиците кои следувале за освојување на европскиот пазар. Ние сега треба да се соочиме со еден нов предизвик. Колку сме способни и можни да инвестираме во нашите капацитети, се со цел за да можеме да бидеме достоинствени добавувачи на потребите на европскиот пазар. Едно, за тоа нормално треба преди се многу знаење, пари и технички, технолошки раст. Можеби мојот личен став, најголемиот помош што може да ја даде државата е точно фокусот во образованието, едукацијата, зборувам на корпоративното работење и технички, технолошкиот раст. Од прехрамбената индустрија велат дека првите месеци од 2020 биле тешки, но потоа пазарот се отворил и се надеваат годината дека ќе ја завршат без загуби исто како и лани. Во 2021 очекуваат поголема соработка со странските инвестиции во ТИР зоните. Посакуваме да имаме подобра соработка, да се отворат и да најдат субститут на увозните суровини и репроматеријали кои ги увезуваат од странство, да побараат по нашите македонски капацитети. Најтешко во 2020 поминала градежната индустрија, од каде велат дека не добиле ниту соодветна помош од државата. Се пожалија дека капак на се било лошото работење на општина Прилеп околу издавањето на градежните дозволи. Тоа е катастрофа. Многу тешко доаѓаме до одобрение за градба, многу тешко доаѓаме до она што законски е регулирано дека треба да го добиеме. Само на еден најдрастичен пример. Она што треба да го добиеме за три дена, ние сме среќни ако за три месеци го добиеме. Очекувањата на целиот бизнис сектор од Прилеп е дека пандемијата ќе заврши на почетокот од 2021 и дека Македонија, како и целиот свет, полека ќе се вратат во нормала.